Слобода и еднаквост за сите народи беше главното барање на младотурската револуција, која точно пред 100 години започна во Ресен, кога Нијази Бек се побунил против султанот и барал Османлиската империја да се уреди според европски модел. Македонските војводи ги поддржаа младотурците, зашто хуриетот значеше слобода за сите нации. Фондацијата Рамковски вчера го промовираше документарниот филм „100 години младотурска револуција“ како дел од одбележувањето на 100-годишнината од овие важни историски настани. За значењето на овој дел од историјата на Македонија говореше претседателот на фондацијата Георги Барбаровски. Годинава во 2008-та, еден век по тие бурни настани, Македонија го прави големиот исчекор и заедно со другите европски народи рамноправно ја гради иднината на Европа без граници. Промоцијата на документарниот филм „100 години младотурска револуција“ се одржа во општина Илинден. Треба да се негува историјата, треба да се знаат корените, да се знаат традицијата. Без да си го знаеме минатото, не можеме да ја градиме иднината, велат граѓаните. Честитка до Фондацијата Рамковски и понатака да продолжи со вакви проекти, ќе биде поддржан од народот. Во денешно време историјата многу малце, многу малце застапена и на телевизија, пред се и по школиве. Младите треба да знаат својата историја, корените на својата историја, затоа што македонскиот народ е народ со корени и традиција низ вековите. Вакви проекти треба да има почесто, во поголем обем и на повеќе нивоа. Благодарност на Фондацијата Рамковски, дојдовме до сознание што до сега не ги знаеме или малку знаеме. Одбележување на 100-годишнината од младотурската револуција, Фондацијата Рамковски ќе организира во повеќе градови во Македонија.